Што подразбирате под слобода на изразување, слобода на медиуми и активизам? А за мене слобода на изразување е секој граѓанин да има право јавно да зборува за проблемите со кои се соочува. А без притисоци, значи што почесто вистината да излегува преку медиумите и да се слушне во јавноста со какви проблеми се соочуваат луѓето. Слобода на медиум е она кога медиумот може да ги прикажува информациите од терен, онакви какви што се, вистините, без притисоци од било кого, за да креираат погрешна слика за она што е реалност во нашето општество. А притисоци врз медиуми, сепак мислам дека медиумите не се доволно финансиски јаки, за да можат да работат она што им е работа, туку се зависни од оние што ги финансираат. Дали се тоа политички партии, компании или ред други институции, да пласираат во јавноста она што ќе им го каже оној што ја финансира таа телевизија или медиум, било каков пишан електронски, а не реалноста. Каде се вклопува активизмот тука? Па многу малку се вклопува активизмот, за жал, во нашето општество. Дали кај луѓето постои страф или притисок од некого, но многу ретко среќаваме граѓански активизам, ако зборуваме за граѓански активизам, бидејќи потекнуваме од граѓанско општество, односно Сдружение на граѓани, ретко кога можеме да видиме протест или собир на граѓани или некоја иницијатива што на вистина ќе придонесе за поголеми права на граѓаните од било која област. Особено зборувам за активизам на лицата со попреченост и на нивните семејства, бидејќи се наоѓаат во маргинализирана состојба. Многу ретко можеме да се соочиме со здружување на оваа категорија и притисоци врз оние кои имаат моќ за да се подобри нивниот квалитет на живот. На кој начин можете вие или вашето здружение да ги промовирате слободата на изразување, активизмот па и слободата на медиуми во тој контекст? Па можеме многу, но не сами. Сепак треба тука една платформа на невладени организации, без оглед дали се тоа лица со попреченост или друга невладена организација, сепак што ги засега поголемиот број на граѓани, треба здружено да делуваме. Ние како организација зборуваме јавно и зборуваме се оно што е потреба за подобрување на животот на лицата со попреченост и нивните семејства. Но сепак една организација не може да направи големи промени. Тука треба голем број на организации, здружени со медиумите, но и поголема соработка со институциите. Сепак тие представници на институции не ја знаат реалната состојба на терен. Ние активистите во невладиниот сектор сме на терен и треба што почесто да се отворат за да можеме да разговараме со нив и да ги пренесеме состојбите од терен. За активизмот работиме на тоа, не да не работиме, но кога ќе дојде време да се излезе пред медиумите, ретко кој сака да зборува јавно. Тоа е проблемот во нашите граѓани. Дали некогаш сте се соочиле со притисоци или пак со закани од политичките или бизнис центрите на моќ и како сте се справиле со нив? Па досега не сум имала притисок било каков, иако често сум во јавноста, но ако се соочам со таков проблем, не се плашам. Значи, во мојата природа не е да се плашам од притисоци, а мојата задача е да се борам за правата на оваа категорија. Јас покрај тоа што сум председател на Сдружение на граѓани, јас сум и родител, и спаѓам во таа група на граѓани кои ги застапувам. И нема сила што ќе ме спречи да зборувам јавно и да ги кажувам проблемите и да барам поголема поддршка и поголеми права за категоријата на граѓани кои ги застапувам.
Што се е потребно во одбрана на слободата на изразување, слободата на медиумите и активизмот? Па, потребни се поголеми права, поголема финансиска поддршка и сепак медиумот, мислам дека новинарите или било кој медиум треба да ја почитува слободата на пренесување, а не да се подложни на подкуп или манипулација од било која страна.